Дел од слики на 53-тото издание на Меѓународната струмичка ликовна колонија од денес го красат фоето во Националната установа Центар за култура Ацо Шопов во Штип. Ова е 53-та по ред Меѓународна струмичка ликовна колонија. На неа зедоа учество 21 автор, и тоа од Македонија и од повеќе држави. Имавме гости од Србија, имавме гости од Бугарија, од Полска, од Русија, од Германија, Чешка, Србија, ако не спомнав, беа создадени над 60-тина дела. Од тие 60-тина дела, бидејќи спрема просторот се ориентиравме, на приказ овде се поставени 28 дела, работени во најразлични техники. Сликите од Струмичката ликовна колонија можат да им користат за творештво и на студентите ликовни уметници на Универзитетот Гоце Делчев. Знаеме дека тука веќе имате отворено и факултет за поликовна уметност на Универзитетот Гоце Делчев, па можеби и ќе биде подстрек и едно размислување за вашите студенти кои што се овде да видат што и како се работи во едно од најстарите меѓународни колонии во Република Македонија, ако не и на Балканот. Меѓународната струмичка ликовна колонија опфаќа најразлично ликовно творештво. До сега се што било ликовната колонија во Струмица било на едно високо ниво, вака прв впечаток сега, мислам дека има еден поголем дел на поголемиот дел од изложените експонати се на едно завидно ниво, со оглед на тоа што знаеме дека ликовната колонија трае малку денови. Не е тоа месец, два или три, како некогаш што му треба на уметникот да создаде едно повредно дело. Но во секој случај, ова е за поздравување. Јас сите настани што се во однос на ликовната уметност ги поддржувам, без разлика на вредноста, на квалитетот. Струмичка ликовна колонија е една од најстарите во Македонија и мислам една од најдобрите. Овие дела овде денес присутни го потврдуваат тоа. Извонредни дела. Се надевам дека Домот на културата овој пат ќе овозможи да поширокиот дел од аудиториумот во Штип, што ја сака ликовната уметност, да може тоа да го види. Карактеристично за Меѓународната струмичка ликовна колонија е што покрај ликовното творештво изобилува и со вајарски дела, а во рамки на колонијата се организира и едукација за работилници за мозаична уметност.